Од Министерството за здравство вчера информира дека Центарот за јавно здравје во Велес продолжува со нормална работа, откако во дел од медиумите излегоа информации за наводно затварање на пунктот за земање бриseви и Центарот за јавно здравје во Велес. Министерството за здравство информира дека истиот продолжува со работа како и досега. Направена е ротација на кадри од другите одделенија, вклучително и лаборанти кои ќе покријат работата на пунктот за земање на бриseви. Во текот на денешниот ден ќе бидат направени епидемиолошки анкети на вработените во Центарот за јавно здравје Велес, пошто ќе се знае точно дали и колку од вработените ќе одат во изолација, информираат од Министерството за здравство.